Неколку теми, а сите интересни за разгледување. Добар ден и добро дојдовте во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме за слободни работи, одно што сакате вие да биде искомуницирано и сте немале можност да го коментирате, со оглед на тоа дека има доста работи кои што предходно сме ги разговарале, а ниту една не се издвојуваше доволно толку многу за да може да биде поставена како тема во текот на денешното издание. Имајќи го на ум штрајкот генерален на синдикатот на Државниот испитен центар, кој стапи во денеска, од денеска во штрајк, државната матура поради тоа е неизвестна и ова е една тема за која што мислев да ја издвоиме посебно, но бидејќи веќе разговаравме за образованието, така што мислам дека може да се стави како опција да се изберете. Дополнително пак Православната Охридска архиепископија и Македонската православна црква ќе се спојат и по Ана Вранишковски ќе добие епархија. Тоа е една друга тема која што може да се разговара, иако денеска не е постигнато конечното решение на седницата на синодот, но некаков резултат веќе има за тоа што едногласно се донесоа одредени одлуки. Непресушната тема поврзана околу Бехтел и НК, односно околу коридорите 8 и 10Д и изјавите кои што беа давани во текот на денешниот ден. И дополнително се разбира доста работи кои што можете да ги разговарате и да ги коментирате во текот на емисијата, кои, еве, јас не сум ги спомнал и сметам дека треба да бидат спомнати. Односно, нешта кои што се поврзани, например, со корупцијата, со образованието, со здравството, има доста теми кои може да ги разговараме, кризите се разбира кои се неизбежни и слично. Така што во интервју пак дополнително и американската амбасадорка Агелер имаше реакција за одлуките на апелациониот суд да не ги прифати првостепените затворски казни, со кои се овозможи застарување на дел од кривичните дела за кои се гонат високо профилирани криминалци, и тоа најде на лична реакција од страна на представничката на Соединетите Американски држави Кајнас. Таа, според телевизијата Алсат, испорачала писмо до премиерот, надлежните министерства, Врховниот, апелациониот и кривичниот суд во Скопје. Наводно, таа изразува разочарување од последните одлуки на апелација. Но имаме доста теми на 02-60-91-924-925, телефонски броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашето мислење околу сето ова, или пак да ни пишувате на фанстраницата на Facebook Очи во очи. Доколку веќе имаме некој на линија, може да одиме и со вклучување. Добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе, Огнен, до 324. Повелете, ве слушам. Оваа слободна тема е добра затоа што имаше доста денски теми, али јас ќе го фатам правниот систем. Со тоа што американската амбасадорка што реагираше, тоа е не да на право место, туку тука јас не знам зошто Славица Грковска како некоја кукла излезена и само на некој работа и само потврдува. Славица Грковска е поставена таму да презава мерки. Републичкиот судски совет, што е посматрач? Републичкиот јавно видов Советот на јавни вители, шо се тие? Дали се тие посматрачи? Ленче му кажа многу обвинителкама. Овде се работи подхитно владата да изврши вејтинг во судот и обвинителството. Затоа што тие суди се не сменети и тие суди работа по диктат на Христијан Мицкоцки. Партијата на ВМРО ДПМН се гледа очигледно дека нините луѓе кои се во затвор сака да ги ослободат, да крадат, да плачкат во оваа држава. Па доста бе луѓе, аман, тие кривични суди, што учели, што разда од кривичниот закон? Што е правен систем? Овие граѓани на Република Северна Македонија сака правда, сака правичност, сака сите да бидат еднакви према законот и да се осудат. Кој грешил да се осуди? А што е ова сега? Апелационниот суд ги ослободува, му застарува делото и што е сега? Крал и пушти го на слобода. Не, господа, подхитно владата да изврши вејтинг и во обвинителството и во судството, како би можело да овој правен систем се исправи. И благодарам многу.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. О, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, повелете. Сакам да кажам, разликата е во тоа што опозицијата е баре да бране државата и ја грае државата. И дури за луѓе ше приседен пратник, што пратник да, да економите да подобрат. И што е тоа? Не прифатија. Овие се корупцијата ги прифатијат, овие се историски криминали. Затоа што со судите се поврзани. 91 година, негде, ај, 94-та, кога не има опозиција да победи, излезе они си од седница и они си набија судни спротеника и си се сгрижија да имат мнозинство и во судство и се. Сите суди. Од 86-та добрила Кацарска во судијата. Суда никот не променил. Се што се уништи во државата се е се се заштитени за тоа што се бранат, за тоа што се наден од целиот буџет што се задолжуваат и презадолжуваат од граѓаните. Е во штета да кажеме што има штета од ВМРО да помане Христевлиц, што не, нека каже што има. Нека кажат. Ове Севержано, што сега што го слушаме, Севержа, припака полицијата работила, а припака да припака Север. Клетва е давал за Македонија. Клетва овој од Муртино даваше дека ќе брани државата и гаранција таа зима. Тоа се не е прифатено. Значи за него не важи тоа. Понатаму само криминали, корупција, задолжување, афери и тендери јавни. Дали го имаше барене, бугарски? Така. Истече времето. Благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Бидејќи е слободна тема, ќе кажам нешто. Ова нека не се однесува лично за тебе, Огнен. Ајде. Туку, општо јас ќе го кажам. Ваквите емисии што се во етерот во Македонија, дали имаат некаков ефект? Дали некој ги слуша од политичарите? Или само така ние, мислам, пензионери над 70 години се јавуваат и си го пополнуваат попладнето или предпладнето или утринскиот дел. Значи, од овие емисии не се подобри ништо. Само джабе се јавуваат гледачи, кажуваат своје мислење, некои се за опозицијата, некои се за власта, што значи дека овдека одма можеш да го осетиш гледачот на која страна врти. Првиот гледач се гледа дека е апла за СДСМ, вториот за ВМРО да помене. Добро, ве молам, немојте да ги коментирате другите гледачи. Кои се гледачите и што се зборува во овие емисии. Значи нема никаков ефект, нема ништо не се подобрува. Дали со ова ние што ќе го кажеме, ќе ја подобриме ситуацијата во државата или ќе подобриме нешто? Политичарите си се наполнија со пари, си зедоа 78% покачени плати и око не им трепнува да ги намалат платите. Значи, овие мислии се за джабе само се емитуваат, подобро да дадете некои детски серии или цртани филмови, него вакви емисии. За сите телевизии се однесува, не само за вашата. Пријатно. Пријатно, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Ве поздравувам вас и гледате благодарам, вашата поздрав. Телевизија. И благодарам, па бидејќи е слободна тема и денови имаше и коментари, читав некои постови во врска со коридорот 8 и 10. Ајде. И сега знаеме дека тоа е најголем инфраструктурен проект и мислам дека вреди околу 1,5 милиарда, што е проект со голема вредност. И нека да прочитав еден статистички податок, баш дека низ тој коридор 8 поминуваат, мислам дека беше околу 12.000 автомобили дневно. Е, тоа доволно говори и за раздвижеността, и за важноста на овој коридор. Знаеме дека благодет ќе имаат од овој проект и ова и следни генерации. Од повеќе аспекти. Зашто знаеме дека со нашата геостратешка позиција и со правење на овој коридор стануваме неизбежна транспортна рута во регионот, а може би и пошироко. Е, сега знаеме и дека ова инвестиција беше долго зборувана и конечно ова инвестиција станува реалност. И секој нов инфраструктурен проект, како што е коридорот 8 и 10,
носи големи економски можности. Ке бидеме поврзани, знаеме, Огнен со двете пристаништа во Драч и Бургас, а тоа знаеме дека значи и странски инвестиции, значи брз трансфер и развивање на туризмот, а пред се Огнен безбедни и сигурни патишта, затоа што нам тоа ни доликува како држава која ќе биде дел од европското семејство. И благодарам, имајте убав ден. Благодарам за јавувањето и вам ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Поздравам вас и вашите. Благодарам. Бидејќи е слободна тена, сакам да кажам нешто. Ајде, повелете. Седам овде веќе неколку дена пред телевизор, ги следам вестите на сите телевизии и постојано ги слушам од СДСМ како се фалат со проектот за коридорите. Тека е вас во емисија, деа вие од власта. 1,5 милиарди евра ќе внесели инвестиции во Република Македонија, а од Мицковски ни трага ни глас. Тој само си седи во партијата и си пишува некакви си сообщенија. Постојано се жали дека се вработуваат роднини, пријатели, партиски војници на СДСМ, непотизам и само тоа и го знае. Каков лидер е тој? Каков лидер е? Зошто не отиде на преговорите на кои беше покарет да седне, да се договори проектот како што треба? Договорот го кријат во тајност, ние од пред телевизор не знаеме ништо за проектот, не знае ни тој. Ако нема вработувања, нека разговара со Ковачевски, видејќи овака не оди. Неуспешно ја води партијата, ни пропаѓа партијата, ни се руши како кула од карти. Зошто не отиде на преговорите? Се плаши ли од некој? Дали мисли дека ќе добие поени за следните избори? Епа нема да добие. Не може да собере поени, ниту гласови ако не прифаќа да оди на преговори за најскапиот проект во историјата и да се буни дека не знае ништо. Како тој и ние ќе знаеме каков е договорот ако никој не сака да го објави. Имаше прилика да ни каже, бидејќи гледаме дека Ковачевски нема намера да каже, ама гледаме дека не сака ни Мицковски. Наместо да излезе после преговорите и да ни каже што се крие позади договорот, тој си пишува соопштение во партијата. И затоа се распаѓа нашата партија, бидејќи тој бега од работата на која сам се нафати. Ти благодарам и ој пријатен ден. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете. Одавна не сме се чули. Одамна, Бога ми, повелете. Епа, на вистина, бев малку испречена и не е баш ред, често и да се јавуваме. Само кога ќе бидаме предизвикани од нешто. Добро сум, да. Повелете. Но никако не можам да ја сватам оваа хистерија и борбата за спречување на нашиот влез во Европската Унија, Огнен. Наместо на нож да дочекуваме се што не придвижува напред и ја зацвртува нашата државност, сигурност и иднината, и идентитетот, подобро сите добро да размислиме што ќе биде со Македонија ако не влеземе во Европската Унија и дали нема тогаш да бидеме уште посиромашни и поиспразнети, да ни биде државата поиспразнета, децата се повеќе и повеќе да ни бегаат од неа. И што е уште полошо? Ако и сега не го фатиме на овој последен воз, поради нашите внатрешни глупости, со застрашувањата, загубење на нашиот идентитет, националната припадност, јазикот, асимилацијата, бугаризацијата во собствената држава, може да допринесеме и да ја доведеме нашата држава до распад, бидејќи сегашните делби ќе бидат многу посилни и полоши во изолирана држава од која сите наши пријатели и подржувачи би кренале рат. Се плашам дека ова е ова некои го сакаат, го посакуваат и работат на тоа. Тоа се тие кои Македонија ја сакаат само како територија во која со парите кои ги украдува и изнесува од државата сакаат да ни се вратат и да продолжат да градат свои здания во кои лаговно ќе живеат. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Да, добар ден. Да, повелете. Па, сада само некако ми се чини дека лошо ја менаджира власта. Еве зошто? Еве, баш првиот гледач... Аз парух го спомна судството. Па сите судии си и сите обвинители се од времето на Филимена и,
и на Михайло Маневски. Сите. Дали е некој отпуштен, дали некој го има изгубено работното место, дали е некој слезен подолу на работното место, значи од оно што е. Не. То што си беа, си беа. И сега не ни чини сусуто. Па нормално не ни чини. Тие едноставно може да може прават и диверзии. За ние да не можеме да добиеме понатаму добра оценка за сусуто. И оти имаме лоша оценка за сусуто. Барем Европа така не има оценето. Имаме корупција, едно друго. Сите на места кај што има корупција, едно друго, сите со то време. Дали на некој му е намалена мојта? Дали е некој слезен подолу со работото место или било што? Еве го случаја денес со Кванташки пазар. Еве, дефинитивно видовме како ни се цените и кој е тој што не плячка, барем од најситната боранија она што е, што се вели зборо. Како не плячкат и како прават вили, што ти ја знам, хацијенди некаде и хостели низ Грција. Ена, она која си прија работи со моркови, со едно, со крастајци, со тие работи, видовме на кој начин ни го прават тоа нешто. И на кој начин ни се цените на пазарите тие што се. Еве, дефинитивно, кини се некоја работа меѓу... Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Раде Василе, подкавадам. Поздрав, Раде, повелете. Поздрав, на тема неколку збора би кажал за пред неколку дена нашите фармери, дел од фармерите, произведувачи на пченица, бара од нашата влада да го забрани увозот на пченица од страна. Не се во прави одма би ги критикувал, затоа што кога имавме огромен недостаток на пченица, нивната пченица се бараше да се откупува во страна на текарите и млиновите за 20 до 22 денари спрема квалитет. Тие не сакаа да ја дадат тогаш пченица и покрај тоа што има хроничен недостаток на пченица, бара по висока цена и не ја дава, ја чува во своите силости чекајќи па добра цена. Али за нивна жалост цената сега на место да оди нагоре почна да се семиња насамно. И еве сега од Украина имаме пченица за 16 денари увезена до тука. И покрај тоа што ти окривува дека откупувала државата пченица за 28 денари. Не е точно. Државата не откупува. Откупуваат линовите и пекарите. Ти увезуваат. Украински и српска пченица. Сега ти е мод. Нема што да бара за државата да ме откупила пченица сега за 20 денари се согласуваат. Тогаш не се согласува пред неколку месеци. Нека ја понудат на млинарите. Е, млинарите ќе ма платат колку што е берзанската цена, а не колку што сакаат сега тие. Тие сакаат че покрај уши да добијат рогови, ги изгубија ушите сега. Затоа велам, нашите земјоделци не се реални во некој работа. Мора да признаеме дека нашите пченици се многу по-слаб квалитет од српската пченица. Мораме, ако взимаме и наша пченица, мора да взимаме и српска пченица, украинска, да ја мешаме. Малко-малко да добиеме под добар леп или други пеци, што се прават со прикарите. Затоа една голема критика да нашите производители на пченица, делумно, не сите, оние што бараат сега, да ми се откупи од државата, иначе другите што се ја дадува, дада, си добија луѓе за таа цена што се има тогаш, сега се чека новата реколта. Фала, многу и пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и вам, следен на линија, добар ден. Добар ден, Огнен, ве поздравувам. Благодарам. Гледачите емисијата околу, поздрав. Бидејќи ете слободна тема околу она што е актуелно. Цела оваа ситуација со Бехтел и Енка, чинам дека некој многу очигледно успешно и умешно ја успеа да спакува целата таа приказна во некој негативен контекст и целата таа инвестиција како од јавноста да ја перцепира во погрешна насока. Мислам, сепак зборуваме за најголема инвестиција во независноста на оваа држава. Зборуваме за инвестиција која ќе реши многу проблеми. Зборуваме за инвестиција која ќе отвори работни места сега, која ќе, не знам, ќе има бенефити оваа држава од таа емисија за туризмот, за некој ако се платувало сега подолго, сето тоа ќе биде скратено. Околу транспарентноста на овој договор, она што можев да го прочитам е дека пракса на американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка е
токму таа тајност на договорите од широката јавност. Не знам од која причина и не го разбирам тоа како начин на работење, но верувам дека е легитимно чим така велат. Второ, последно што испратив изјавите денес на Артам Груби и вчера на министерот за транспорт и врски, дека секој исплатен денар ќе биде објавен јавно и дека нормално не постојат услови за некаква си манипулација. Јас разбирам дека тие што обвинуваат, дека кога они работеа и за 100 метри асфалт успеваат да украдат, па и сега која работат на локална власт, ама повторно, значи, не зборуваме за сериозна инвестиција, не зборуваме за фирмичка од не знам каде што ќе го реализи. Така, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, господин Огнен. Да, повелете. Поздрав. Господин Огнен, поздрав до вашите гледачи. Ви благодарам. Па како да искористам со оваа тема, ја ќе кажам после ова говорникот што беше пред мене, ќе кажам дека кажа нешто што сакам да кажам, и тоа ќе отидам на друга тема, само да кажам дека ете парламентарците ќе бидат известени на парламентарна седница затворена, ќе бидат известени за сета работа што се случува за автопатите. Друго сакам да кажам нешто. Јас да ви кажам, сега сум во СДСМ уште, меѓутоа сакам да направам некоја онако да амнестирам, да не видам више партиски, меѓутоа да ви кажам, господа, нема подобри, затоа сум од Кајни. Бидејќи другите пред нив ги знаеме убо 11 години, сега не можам за две минути или нешто да кажам се што се случи, се што се работеше, многу работи имаше негативни, можам имало позитивни сега. Знаеш како е, ние ги памтиме повише негативните и негативното тоа многу беше поголемо. Така да некој избега, некој се затворе, некој се гледа се ослободува, така да... И јас нешто чудно ми е, господава, што Нарзов, гледам рейтинзи, државата се движела во погрешна насока. Која е правата насока, ако не е оваа насока, Европска унија, НАТО? Ние дали смееме да се пуштиме во насока на Кина и на Русија? Тоа ќе биде голема штета за Македонија. Јас мислам дека оваа насока, не знам толку 70-80% или колку беше погрешна насока се движи Македонија. Не може Македонија да се движи во насока која сака она, мора да се придржиш према другите кои се појаки, кои ќе те водат напред, кои ќе ти даваат мир, слобода, мислам, и ќе те штитат. Така да тоа, господин Огнен, поздрав и секој добро. Благодарам за јавувањето, поздрав и вам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Здраво, здраво. Здраво, повелете. Па вака би кажал, прибедики човеков од СДСМ е разочаран, а овие другиве не може да ги свари. Е му левица вака како предлог. Младиве се сите скоро ангажирани кон таа партија. Па ја мислам дека таа не е естаблишментска партија, која значи, до сега не била власт. Нека си ја пробаат среќата таму. Да не скукаат, нема трета опција. Има трета опција, секојаш има трета опција. Само треба да се реши човек. Иначе, и за Бехтел и Јенка спомнуваат луѓе цело време. Значи, нема коментар за Бехтел и Јенка. Тој е чист криминал. Нема бегање од муабетот. Не Артан Груби, кој сака нека се појавува по било кој телевизија да дава изјави вакви, такви, анакви. Ние осиромашивме за милиарда и најмалку 500 милиони, ако не и 2 милиарди покрај него. Значи, тоа ќе биде чист промашај, нити пруги ќе се видат. Они овие пруги сега што ги одржаваат со 20 на саат, идате два и возеви таму обраснато све у треви, све и свашта, сигнализација не се гледа, вегетација све прекриле. И ќе ми се фали, тука ќе правел сите тие пари и пруга ќе правел према ваму, према таму, па према Прилеп Битола, па Прилеп Велес. Мислам, лажење со опашки, како да кажа. Некои работи, еве да решиме со Житово. Луѓе во им го наплатија плюс 10, не, сори, странство го донесе за плюс 10 денари ние да го купуваме. А не знам колку се запознаени со руското жито, без пари го даваше оваа година. Наречително земјите во развој.
Ама не взема от тама, знаеш, ние ги ставаме под санкции русите, а русите имат баги пари направено за овој период. Да, истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам. Повелете. Кога ви кажам, мене ми е многу чудно, што за ова коридоров толку е државна тајна, не знам како да кажам, тој проект, што уоште го нема, да не градат бази случајно, па таму да биде толку голема тајна. Ја не знам, човек ви ке све на све ке помисли. Зијете градите на автопат и да биде тоа таква државна тајна, ја не знам дали негде се случило ова, меѓутоа мене ми е многу чудно. Не може тука, тоа се пари наши, им ја сакам да знам и сите други тие пари каде ќе се инвестираат и која добивка ќе имаме ние од тие пари, од тој автопат што ќе се направи. Затоа што вие треба да направите прво една рачуница, дали имате и дали ви е исплатливо тоа да го правите толку така и како што сакате. Затоа што кога правиш нешто, имаш прво опција, еден прорачун, да знаеш дали ќе ти се исплати и да видиш трасата, која, каде оди и како оди. Ти овдека рушиш куќи, шуми, сечеш, правиш еден хаос, не знам како да кажам, фактички географската положба ја изменуваш овдека, за да направиш некој автопат како што ти вај да сакаш, и така, така треба да го наречам, затоа што тука нема да се види, да се направи тендери повеќе, да се дадат повеќе случаеви вака, така, онака, овде, онде, што треба и како да се измени. Не можеш ти нешто на своја волја, само ја сакам така, буквално и тоа да се направи. Па што не го почнува пред 5-6 години, него сега го почнува тој, дали уопште ќе биде тој, кој знае што ќе се гради. Еве, ја лично сумнам дека ќе се гради автопут, мислам дека ете нешто бункер и што нам таму ќе се гради, пошто не ти даваат да го видиш. Толку е тоа страшно. А друго да кажам за пченица од Украина. Каква пченица од Украина кога таму се води бре луѓе борба? Таа пченица како е израсната? Дали има некој свесен уопште што помислува на такво нешто? Па имаме тука, дајте... Истеше времето, следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Па јас со старата болка, само да кажам, се уште се чудам како народо не е свесен дека веќе сме ние протекторат. Кој како што никој не ни информира, меѓутоа абсурдо да биде уште поголем, протектор е странска фирма со стран државјани. Тоа е Австрија Казинас, која преку ноќ нашата влада со закон изгласан во парламентот и даде за ексклузивно право на истата фирма чиј собственик е екс-евроамбасадорот Јоханес Хан, кој патем е и основач и доминантен собственик со скоро 52% државна лотарија на Македонија. Со што нашата држава е гарант за една странска фирма и странец кој е тука на служба и плюс неговата функција, дали некој се прашал, нема конфликт на интерес во нашата држава. Згора на тоа, нашиот парламент, одложувајќи дебатата за носење на закон, да нема казина, обложувалници и други хазарни игри на среќа, минимум 500 метри од школи и други просветни установи за школска младина. Носи нова одлука со нов закон за добивање на нови лиценци и нови реквизити од машини, околу 2000 парчиња, не постари од една година, исклучиво набавени од Австрија Казинас, нашиот протектор. Со што устоличи протекторатот, го устоличи фактически протекторатот во нашата држава, кој предходно со акционерското друштво Државно лотарија Македонија беа кривично пријавени за тежок криминал перење на пари преку фирми со работници во нашата држава. Така, истеше времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден, мален поздрав за тебе. Да, повелете, добар ден. Значи, ја инвестиција подразбирам кога имаш пари и инвестираш. Тоа е инвестиција. Овде немаш пари и се фалиш дека е ова најголема инвестиција. Ако утре паднеш од власт, кој ќе инвестира? Тој што ќе те наследи. Значи, тој е инвеститорот. Што си инвестирал ти? Која е тоа најголема инвестиција?
Значи, ова е најголемата измама и грабеж после приватизацијата, што беше на почетокот 90-тите години. Втор најголем грабеж, пошто ви имат повеќе грабежи, ова им е втор. Пошто сега ќе паднат од власт и тега им требаат пари, како да ги прегрмат тие години, дури ќе бидат во опозиција, да можат да лагодно да живеат и да обстанат. Без пари не може да се обстане и сега гледат како да дојдат до пари. Еден од начините е овој. Значи, видни професори што ги слушам, кажуваат дека после 91 година, првиот удар што се зада, 2001 ударот на Македонија, ова е вториот и конечен удар што се задава. И од ова веќе држава нема да биде ако ова помине. Ние сега во буџетот имаме 700 милиони евра дупка. Следните 5 години ќе требаше по 350 милиони евра да се обезбедуваат за автопатиштата. Значи ти имаш најмалце милиарда и 100 во следните 5 години дупка во буџетот. 5 години по милиарда и 100, па кај ќе најде оваа држава по милиарда и 100, тоа е мислена именка. Мисли ли некој за тоа? Па градат богати држави, се гради во Арабски Емирати, кај што имаат пари. Не може држава што не може да го прехрани населението од милион и пол жители да гради автопатишта, кои се економски неисплативи. Чист грабеж. Благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па, според пријателов од опозицијата, грабеж и Скопје 2014 кинеските автопати. Па и државата и тогаш немаше пари, па се задужи со кредити, па сега некој ги плаке кредитите. Според неговата дефиниција, немаш пари, а градиш. Имаше пари за кинеските автопати? Немаше. За Скопје 2014 имаше пари? Немаше. И тие се кредити. Сега доаѓаат долговите да се плакеат, сега се плакеат кредитите. Ајме малце луѓе, нека се контролираат веќе што зборат. Или украинската жито било во регионот кај што се... Па ние неа познаваме географијата на Украина. Житниците на Украина се наоѓаат на запад, не се наоѓаат на исток, кај што се рударските краеви, кај што се водят сега војните. Тоа се тамо рударски делови. Меѓутоа, ајде да кажеме нешто дека во телевизија, трпиш ти све комплетно. Ја имам една друга тема за разговор, а тоа е денешната конференција на директорот на Македонски железници, да ти кажам право. Добро. И баш тука ме заинтригира она моја идеја за Вардарска долина. Зошто државата, ако пругата е стара према Велес и не дозволува конфигурацијата на теренот да се прави брза пруга, истата не ја дислоцира, т.е. не ја сврти преку Свети Николе, а овдека да ја направиме проектот Вардарска долина. Бидејќи, кој ќе го прачеш реку Кочан Јушев, приказката е зошто не се прави Вардарска долина ради пругата. Сега сите јавно признаваме дека пругата е ван погон, дека не е стара, дека конфигурацијата на теренот не дозволува да се прави брза пруга, тогаш, господа, ајде да направиме да направиме две добра. Што? Да направиме брза пруга, да го свртиме кракот преку Свети Николе, затоа што веќе имате крак Велес Штип што оди, само треба да го превртите кракот преку Конјари, преку Ражаничино, преку Сушица, и да споите таа пруга, и па се враќате по старата траса, а вамо ќе можеме пусте комотно да си ја правиме, да го правиме проектот Вардарска долина, т.е. големата брана на устието на Пчиња и на... Истеше времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден? Добар ден. Добар ден, повелете. Вака, овие ваквите емисии, контактни, дебат, нешто ги има и на вашава и на другите телевизии, ми дадоа до знање да почнам да размислувам зошто македонскиот народ, народ зборам македонскиот, не зборам за другите, него конкретно за македонскиот, затоа што многу од политичарите милуваат да речат народот сака, што у ствари никој не го слуша народот. А и народот е чуден, зошто? Не чуден, него е многу тврдоглав. Многу чуден некој ментален склоп. А тоа го сватив од емисијата денес во студио 10, господин Тасев или Тасевски, исто кај господинот Цејат водител, и во петокот имаше некој си Тони, тој беше Тони аналитичар, а денешниот беше колумнист. Тони Науновски беше, исто кај Цејат, да, во студио 10. Е сега, јас, ако можете да ги ставите војна емисија, како реприза, на иста проблематика, прашање, да одговори едниот, па другиот.
колку се контрадикторни. Значи, македонскиот народ, зошто е на ова место, зошто Македонија е ваква? Намалена продуктивност, сиромаштија, висока инфлација, младите ни бегаат. Зошто и во античко време било вака? Александар и татко му биле двајцата контраши. Никако не се поднесувале. Значи, тој наш ген се влече со векови, веројатно. Значи, толку сме тврдоглави, толку сме наетливи. Никако не можеме да го решиме проблемот со разговор. Никако не можеме да дојдеме и за оно што е најдобро. Ние мора да имаме негативни размислувања, мора да го понижиме другиот карши нас. Не можам тоа да го сватам. Мислам дека треба да се работи на тоа малку, да сватиме дека треба да го сослушаме и тој спроти нас. Може би повеќе знае. А не само да понижаваме се. И тоа што чини го понижуваме. И точно од овие двајца ваши гости тоа го заклучив. На високо ниво македонскиот народ е тврдоглав. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија повелете. Добар ден. Поздрав телевизијата. Благодарам. Јас сакам да кажам слободна тема. Политичарите се различни, не се исти, приведејќи увитувањата и убарените, исполнувањите барените на граѓаните и бранејќи ги државните закони. По тоа се различни. Со наменски кредити се градеше и на животниот стандард се подобруваше. И затоа граѓаните имат повеќе доверба. Опозицијата, а ова влада, само на памет програма, служајќи се со откупи, со чавушо лични карти, како печатаја ги партија на лице место Заев, Оливер Спасов и чавушо затвор војне, само се служа со лази, со подкупи. Ево, градоначелникот Срумица е со подкупа на го, како носе под пакети и му рече од АПА телевизија, каде што тоа донаци носам на полиција. Подкуп пакети носе и тоа политички час кои се забранат. Ништо слободно. Никој не го, никој ган горе. А жена со две деца е фаната на политички час, беше затворена година. Еден ден, извините, еден ден. Може се, значи се лекции има. Ово е се со суите, со лекција има со битувањето. Сите не се исти политичари. Да сега да беше во Моро, имаме и напред оши инвестиции, конкуренција на фирмите, на работници за поголеми плати, безбедни ГБМ, немаше договори, бугарски, грчки, албански пожелби, а не с договори се договара на седница да знаат граѓаните. Немаше криминали, тендери, вакви, јавни, иако се судите од 91-во Славенија од ова влада. Так. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Се слушаме, така ли? Да, повелете. Е, поздрав до вас. Благодарам, поздрав. Благодарам. Па вака, јас се речам, нека проблемот со немањето на физички работници е и кај нас и во странство заради работното време и заради што е работата тешка, заради тежината на работата. Од тешка, од лоша работа, секој бега да е убава, сите ќе трчат по таа работа. Ќе биде зафатено тоа работно место. И од моја искуство, јас одамна сум работел високоградба и можам да кажам дека од разговор со паметни работници, интелигентни луѓе, кои што работеле по 40 години и што знаат се да работат во градежништво, сме разговарале колку да биде работното време, сме работеле по 6 часа, сме работеле по 10 часа, по повеќе. И тие велат по 6 часа, 5-6 часа, вики, по тоа, немаш сила, вика, за работа. А има работници таму што не знаат ни да кажат колку да се работи, што не знаат ни зашто отиште таму. Некои сакат повеќе, некои од тоа што се таматери од ноќ до ноќ би работеле. Но затоа немаме работници, ги изгонати оние што знаат. Некои сакаат повеќе, некои сакаат помалку.
Око 6 часа работното време, ќе се најдат работници и тоа за бетонот не е лага. 6 часа ако се работи, има време кога да направат бетон, некако од големат бројот на работниците и ќе има време да избетонираат. Ако лажат народот, а да е лесно работите и странците таму, ќе си ја работат, нема од надбор да везуваат работа. Така, благодарам за јавувањето, ве поздравувам, следен на линија, добар ден. Добар ден, господ Јонген. Да, повелете. Добар ден, вашата емисија. Повелете, сите благодарам. На 24 оживо. Е, сега малко критика, при најприм за коридорот 8 и 10. Добро. Викат, во е тајност. Зошто во е тајност? Нуклеарна централа ги се гради, атомска централа ги се гради таму. Војни објекти, што е проблемот? Војни, значи, мора нешто да има, нешто тен тајно да биде војно, па да биде во тајност. Тие пари кој ги дава? Коваќе си, тој што е од Дуин, или народ ги дава, тие пари ги дава. Тоа е, лишам, да се... Ја како се гледам лично сега моментално во Република Македонија, владе со народот малцинството. Во Република Македонија. Малцинството владе со мнозинството. Е тоа да биде јасно и гласно на македонскиот народ. Ако продолжи вака, значи, ништо не би јавил Македонија. Ни коридор 8, ни коридор 10. Значи, нема смисла вака со македонскиот народ некој да се изиграват. Особено Дуј или СДС. Сега баш ја читав програмата на СДС. И сум бил најголем за СДС, а сега сум најголем противник за СДС. Значи, нигде не постои таа програма, нити да менја устав, нити, ама ништо не, ама ништо нема реализирано од таа програма СДС. И уште еднаш ќе повторам за коридор 8 и 10. Дали ќе се гради таму нуклеарна централа или нуклеарна таму нешто или па војни објекти, само тоа е да објасни господинот премиер или па не знам кој е сега премиер, дали Груби, дали Ковачевски. Само тоа е да објасни. Зошто не е дошло во тајни што кога држат? Господин Огнен, пријатно во ден се небо. Пријатно ви благодарам за јавувањето во однос на пораките кои што ни пристигнуваат преку интернет. Тодор Ани пишува и вели здраво Огнен, после сите перипетии за Бехтел и НК, за... Чекайте. Ми запина пораката некаде. Момент. Да. После сите перипетии за Бехтел и НК, за кој разбра целиот свет за невиден криминал од оваа влада, се спомнува и амбасадорката на САД. Ако овој конзорциум има образ, треба самата да се откаже. Барем да побараа да им го изгради некој друг, а тие само да ги земат парите. Треба опозицијата да каже дека ако дојдат на власт, дека нема да ги дадат тие пари. А уставни промени само за тие што го признаваат македонскиот народ, а сумњам дека ќе има уставни промени, завршува Тодор. Поздрав Тодор за вас. Во другите пораки кои што ни пристигнаа пак, Миле Гани пишува, вели поздрав за емисијата и водителот. Ке искоментирам во врска со писмото на Агелер. Неспорно е дека судството ни е во катастрофална состојба, но амбасадорката Агелер треба да знае дека е политичко поставено лице од друга држава, не треба да се меша во судски одлуки. Едно од основните начела на независно судство е одвоеността на правото од дневната политика и судењето на судиите според уставот, законот и подзаконските акти, завршува Миле. Поздрав за вас, Миле, исто така. Во другите пораки пак Љупчо Дани пишува, вели за време на градбата на Скопје 2014 никој не смееше да праша каде одат парите на граѓаните, не смееше ни да се писне, а камоли да се коментира. Сега само тоа, парите на граѓаните и само тоа, па тоа сите сакаме да знаеме каде одат нашите пари. Но и тогаш беа наши, ама тогаш имаше режим и никој не смееше да прашува. Поздрав. Тоа е во пораката на Љупчо Д. Само момент да видиме во другите пораки. Благоја прашува и велике наплакиат патарини на коридоров или тоа е тајна, завршува тој во својата порака. Додека пак Надица Казани пишува и вели поздрав за емисијата и недобриот вој. Благодарам, Надица, поздрав имам. Ке отворам тема во врска со социјалната помош. Води ли некој во држава во евиденција колку паразити зимаат социјално, а не се социјални случаи, туку ги мрзи да работат или инвалидски пензии на сметка на некој кому е стварно потребно? Па дури и пензии од починат родител зема. Ке се реши ли ова прашање некогаш? Завршува Надица. Сашо сапак ни пишува и вели. Подолга е пораката, ќе оставам подоснам. Добар ден. Ало? Да, повелете. Добар ден, Огрен. Добар ден, повелете. Само кратко, две-три реченици. Пред неколку време, кога почна со ова со автопативе, добро. Изјавата на Мицковски беше, не можам да го цитирам, ама мислам дека ќе разберите, и ова, информациите ги добив од свиркат. Колку што се сеќавам, така кажа. Е, сега вака. Мицковски беше
главен советник на Груевски последните 6 години. Не знам зошто тогаш, ако Мицковски знаел дека Груевски ќе бега и дека ќе укради 5 милиарди пари од овие граѓани, што сите, и СДС, и ВМРО, граѓаните, па граѓаните, многу има гајли нив за граѓаните, дали имаат леп да јават или немаат. Не беше свиркат. Требаше да кажи, па да го заприме, да ги врати парите и да не избега во Унгарија. Или може би свирчето не знаеше кај му е. Толку имам огнен да ти кажам. Поздрав. Поздрав, благодарам за јавувањето. Дали имаме следен на линија? Добар ден. Ало, добар ден и поздрав. Добар ден, повелете. Види, оној што рече, кинеските патишта за Штип и за Охрид, Кичу Охрид, ги даде државата Кина. Таму е се државно. Државната компанија, државата Кина и финансираше. А Заев, Анджушев и Цугарески, тога и како министер за транспорт и Рибарски, ги сопреа кинезите 2 години да не градат. Кинеги се побараа оштета и зедоа 185 милиона евра оштета. Затоа први ќе одговарат со промената на властта. И од Заев, и Анджушев, и Цугарески. Е сега, како може македонец да е против Скопје 2014? Па тоа е раскажа на македонската историја. Бе. Ти е само ноп. Ноп е само дел од македонската историја. Ако нема една нација, затоа никој не признава. Зашто не сакаме да имаме ние сами корени. Секоја нација има длебоки корени. Тога е нација. И курдите, и баскиците, сите се борат за тие корени. Ајде на француз му речи, ајде на грк, на бугарин, за неговите корени, или словенци, колку се отсетливи. Тој проект сега, зошто не кажат, зошто ќе дадат 53 милиони? Тоа го има во договорот. Зошто не кажат, оти по 2,5 милиона секој месец ќе плаќа државата Македонија, ако се продужи рокот на градбата. Тој пат никогаш нема да биде завршен. Иако Македонија ќе кошта повеќе од 5 милиарди евра. Тоа да бидете сигурни. Ви благодарам пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Дали имаме некој следен на линија и последен, веројатно? Добар ден. Да, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Сега вака, јас се зборувам. Бидејќи слобода темата. Ајде. Опозиција за тебе да постави расправа у парламентот за покачување на патите на државата администрација и на празниците. И после се зборувам за лопинтија што се деси. Значи, младо дете го изеба кучињата. Премиерот оставаме се јава. Премиерот му казал да јас советник на Митко Јанчев. Премиерот му казал на Митко Јанчев, а Европска заедница дава пари за стационар да се направи во Каварнаци. А ресо пари владата ќе ги донирало за стационар да се прави. Дали знае тие премиерот до која да рече за едно економијата и земјоделието во Македонија? Значи, орис не е платен, грозје не е платено, жито не е платено, до тоа да рече ова влада го уништи земјоделието. И поскитно треба наново, поскитно избори да се спроведат и да падне овој режим на Кобасевски. Значи, ова ми го каза градоначалникот Митко Јанчев. Значи, до тоа да рече за Карана Македонија, значи, таа лајка и мамунди, поскитно да се укинат тие, а бе тие тебе 20 години да ја затворат 8 години, што дете изебава и било несречен случај, како не му е срам и сите социјални мрежи тоа не го поставуваат на дневен ред. Се работат за човечки животи. Значи, на сетето страсе на кучијата, а на луѓето се намалува. И за кого таа урбана мафија прави згади, ја не знам. И тој Зорана знам, што ти знам да се земат на одговорност.
Истече времето, благодарам за јавувањето и бидејќи реков дека ќе ја прочитам за крај пораката на Сашо Савели, до кога со наместени критики кон Мицкоски? Како да оди на преговори за коридорите кога нема сертификат за да му ги покажат? Што да дискутира кон јавноста кога не знае што има внатре? Ако не му верувате на Мицкоски, па и не морате, еве верувајте му на Ковачевски ваш проблем. Еве друг кажува дека сите судии, баш сите судии се од времето на ВМРО, а заборава да каже дека тие се од времето кога 600 судии се наименувани за два дена. Затоа и се ова вака, да се внесат бугарите како најлесна работа, за нивниот влез се формира посебна комисија, затоа што има и посебни обврски. Со тоа, ама кој да го свати сето тоа, не можам да замислам какви ќе беа нивните коментари ако сето ова, со сетајните договори за автопатите се случуваше за време на ВМРО ДПМН. И замислете, клучно било пристапот на Македонија до пристаништето во Драч, а таму што ќе извезуваме Магданос, за крај Артан Груби излезе и ги убеди дека се ќе биде чесно сработено. Браво за наивниот македонски народ, завршува Сашо С. Ви благодарам за вниманието. Останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот. Од мене пријатно. Thank you.